Моментално се наоѓаме во пластеник, значи за производство на компир под заштитени простории, што значи за одгледување со намена за рано производство. Како и самите што можете да видите од насадот, тоа е во напредна фаза, значи во една кондиција која што, согледувајќи ги невременските ситуации, значи е во една добра состојба, значи прилично добра состојба, иако приметуваме, за разлика од ланскиот период, ќе има еден дел на временски период кој што ќе закасни, значи за отприлика 20 дена до месец дена, што значи не е за едно рано производство, не е мал период. Меѓутоа, времето си го направи своето, значи, меѓутоа, од друга страна пак и земјоделските производители не останаа равнодушни таму каде што сметаат дека можат да произведат и да го остават производството, значи, на невременските услови и непогоди. Значи, компирот е кртоласто растение, каде што во овој место каде што се наоѓаме се одгледува во значително поголеми количини, и тоа рано градинасти, за рано производство, и така да сметаме дека ќе има и добар принос, иако намален за разлика од ланскиот период. Сите мерки се застапени на време, значи, како ртење над кртолите, сеидбата на стално место, значи, тука е обавена околу 20 или 25 јануари. Значи, сметано до денеска тоа е околу 3 месеци, значи, период кој што, за разлика од ланскиот време, значи, беше истасан за берба. Меѓутоа, имаме и тука плодови кои што даваат една надеж дека ќе се произведе доста квалитетен компир, со една така почеста консултација со стручни лица и примена над ѓубрива и средства за заштита кои што ќе помогнат околу развојот на самото растение. Што значи тука, почитувани гледачи, се под контрола, значи, од советниците од Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделието, каде што се употребуваат ѓубрива и препарати или средства за заштита кои што се со многу кратка каренца, а и самиот производител е во чести контакти со нас, советниците, за примена на така наречената добра земјоделска пракса, каде што е под контрола и во однос на ѓубрењата или прихранувањето над компирот, така и за заштитата. Значи, покрај извршените анализи и контроли над површината, значи, компирот сака слаби кисели реакции на почвата, што значи тоа pH вредност се движи околу од 6 до 7. Исто така, прихранувањето моментално се обавува со поголем процент на микроелементи, тоа калиумови ѓубрива. И заштита има употребено до сега само на база над манкозеб, значи контактни препарати, кои што се со многу кратка каренца и тоа превентивно. И како и самата камера и самите можете да увидите, тука нема појава на болести, ретко каде се среќава негде црната дамкавост, меѓутоа тоа во незначителни размери, каде што самото растение може тоа да го надмине, значи и со едно превентивно пак прскање или третирање, тоа ќе биде стопирано. Што значи, компирот е култура која што, почитувани гледачи, се употребува често во нашата исхрана, а меѓутоа нашиот регион или нашиот терен овозможува услови за такво одгледување, рано градинарско производство, и тоа со доста добар принос и добар квалитет. Една ситуација ќе забележиме, значи, често пати се случуваме или се среќаваме кај земјоделски производители што користат, на пример, сорти на компир за рано одгледување, а во суштина тие сорти не се за рано производство, значи за ран овој период на одгледување, значи 60 до 80 дена, или 90, тие одат на семенски материјал или набавуваат семенски материјал кој што е за средно, рано или за касно производство. Затоа потребно е при набавката на таквиот семенски материјал кој што не е баш така ефтин за набавка над компирот, треба, значи, да се гледа добро декларацијата, значи, над семенскиот материјал, потеклото над семенскиот материјал, другите предуслови кои што се впишани во декларацијата, меѓутоа и што е најбитно, дали тој ќе се одгледува за рано производство, ќе се одгледува за средно рани, дали ќе се одгледува во заштитен простор или се одгледува на отворен простор. Затоа земјоделскиот производител при набавката на таквите семенски материјали, без обзир дали се однесува за компирот или се однесува за другите култури, пример куртуската капија која сега е во тек, значи, над сејдба на истата, треба да прават разлики помеѓу семенските материјали и стасноста на таквите култури. Дали тие ќе бидат за порана берба или ќе бидат за покасно. Дали ќе бидат употребени во свежа состојба или за преработки. Многу важно е тоа, значи, при набавките да добро се консултираат со стручни лица, да се консултираат со дистрибутерите на таквите семенски материјали, за да нивните намери или нивниот начин на одгледување да биде во склад со временските услови на таквите култури. Значи, тука сме на теренот кај што компирот како култура, значи, и покрај, спомнавме, невремето кое што бдееше над нас цело време, сега сме во ситуација, значи, со мало подобрување на температурните услови, веднаш да се примети и самиот развој на растениите, каде што од една страна и ние сме задоволни да, како советодавна служба или луѓе кои што заедно со земјоделскиот производител се бориме, значи, за производство на квалитетни плодови, производство кое што се вади или се бери токму тогаш кога го немаме ние на нашиот пазар. И затоа треба да се внимава на таквите производители, значи, кои што вложуваат во таквото производство, поточно во раноградинарското производство, што значи употребата над фолија, употребата над агротекстил или агрил, како што го нарекуваме ние, се со цел за понавремено или порано производство над компирот. Затоа препорачливо е, значи, таквата консултација и во оваа фаза како што е сега компирот, да се внимава, значи, околу болести, да не дојде во ситуација да дојде во таква, во моментот да се извршат такви напади над болести. Меѓутоа, треба да се внимава и околу употребата на инсектициди, значи, потребно е едно третирање, значи, ако се примети дека веќе има напад од инсекти, да се изврши едно третирање, пример, може да дојде до напад над компировата златица, кој што може да нанеси доста големи штети баш во периодот кога ќе стаса за берба. Препораките наши се, значи, употреба над заштитни средства со многу кратки каренци.